Денес во просториите на општина Кавадарци, во граѓанскиот центар, во склоп на локалната самоуправа, би сакал да најавам дека се отвара ресурсен центар за енергетска ефикасност кој е во рамките на проектот КОМАКТ, а во нашата земја го спроведува Хабитат. Ваквиот центар на граѓаните ќе им нуди широк спектар на услуги, како што се совети, информации, директни консултации, застапување и слично. Истиот е наменет пред се за поддршка на енергетски сиромашните домаќинства кои живеат во стамбени згради, со посебен фокус на најранливите групи граѓани. Во ресурсниот центар ќе има назначено лице од нашите служби кои ќе биде тука за секакви прашања и консултации на сите кои што имаат потреба. Во работното време на локалната самоуправа од 8 до 16 часот. Се надевам дека ова ќе придонесе во подобрување на секојдневното функционирање на нашите сограѓани. Мене ми е денеска посебно мило што присуствуваме на овој чин на отварањето на ресурсниот центар за енергетска ефикасност во општина Кавадарци. Општина Кавадарци е долгогодишен партнер на Хабитат Македонија и се надевам дека со овој ресурсен центар во општината ќе се придонесе уште повеќе да се зајакнат активностите и на Хабитат и на општинско ниво за подобрување на енергетската ефикасност. Инаку Хабитат Македонија работи многу во делот на енергетска ефикасност за стамбени згради, за колективни стамбени згради. Во општина Кавадарци веќе имаме реновирано пет стамбени згради и со овој ресурсен центар мислам дека ќе се овозможи да тој процент на реновирани стамбени згради кои што можат да направат заштеда и до 30 и 40% од енергијата во домаќинствата ќе се зголеми и ќе придонесеме повеќе на зголемување на семејниот буџет и подобрување на состојбата на граѓаните, благосостојбата на граѓаните.